Како дел од вашето обраќање на форумот, можевме да слушнеме дека испративте порака дека треба да бидат двете земји интелигентни во иднина и дека е природно да соработуваат и да се поддржуваат. Верувам дека јавноста очекува одговор на прашањето какви се односите со Грција. Па, мислам дека иднината на целиот регион е во соработка. Како што кажав, треба да сме интелигентни, треба да сме паметни и да соработуваме, затоа што само држави што соработуваат напредуваат. Ние сме соседи, природно сме поврзани и треба двете економии и двата народи да соработуваат. Треба да видиме грчки инвестиции во Македонија, треба да видиме македонски инвестиции во Грција, треба да видиме развиеност на соработката помеѓу Солунското пристаниште и македонските компании, како што кажав, треба да видиме и грчки инвеститори во Македонија, тоа е нешто што природно се случува. Исто така треба го развиваме туризмот на двете страни и треба да ја развиваме поврзаноста. Како што кажавте, јас не сум случајно тука, ова е прва посета на високо ниво од нас како нова влада и мислам дека со ова даваме еден позитивен импулс во односите помеѓу двете држави. Очекувам сега и возвратни посети. Јас денеска веќе остварив средба со господин Стилијанидес, кој што е еден врвен европски политичар, затоа што беше и комесар во рамки на Европската комисија која што ја предводеше Жан-Клод Јункер, а сега е министер за она што можеби е и најбитно во Грција, тоа е морепловството и островите. Исто така средба со министерот за транспорт и комуникации, на која што разговаравме за бројни прашања кои што се поврзани со поврзаноста помеѓу двете држави, средба со раководството на Солунското пристаниште, на пристаништето Кавала, и исто така директорот на Суетскиот канал, што е многу битен за целиот регион и за поврзување и секако бизнес асоциациите кои што се тука, така што во еден збор ја отвараме вратата. Има големи можности за соработка. Македонија има доста поволни економски услови. Знаете дека имаме ниски даноци, дека имаме слободни економски зони во кои што може да се инвестира. Најбитно е да имаме нови, добро платени работни места, добра железница, добри патишта за да се поврзат државите. Во неколку ваши изјави претходно имате споменато дека ваша лична заложба е изградба на брзата пруга Солун-Скопје. Предпоставувам дека станало збора за тоа. Она што можевме дел да слушнаме на панелите е дека има амбиција веќе и да почне да се работи на проектот. Како одеа преговорите денес? Па, она што е за нас приоритет врвен е изградба на брза пруга, која што би оперирала со 200 км на час патнички сообраќај и 120 км на час карго сообраќај, што ќе значи Македонија да направи раскрсница, но исто така и да ја направи еден силен економски коридор за сета онаа роба, за сета онаа стока која што доаѓа на Солунското и на Атинското пристаниште да може да додат кон Централна Европа. Имајќи предвид дека реалноста во Европа се менува, ова е уникатна можност за нас да станеме центар, да географската положба која што имаме ја искористиме и да преку Македонија поминува најголем дел од стоката која што се троши во Централна Европа. Истото треба го направиме и со гасоводите, затоа сакаме да градиме интерконектори, веќе е објавен тендер со Грција, како и со Србија, како би станале и гасна раскрсница за Европа и како голем дел од гасот за Централна Европа би поминувал низ Македонија. Доколку имаме правилна економска политика, оваа влада има, во тој случај Македонија може да живее од наплата за транспортни трошоци и во железницата и во гасното поврзување. Така, токму и изградбата на интерконекторот ми беше следното прашање. Кажавте дека е објавен тендерот, но минатата година пропадна. Имаме ли надеж дека годинава ќе биде завршена тендерската постапка? Финансирањето оди преку Европската инвестициска банка, што е многу битно, тоа е официјалната банка на Европската унија, тие имаат и своји правила и своји барања. Сега се прилагодивме, што правила претходната влада не знам и не можам да коментирам, треба добро да се испита, но ние како нова влада еве во рок од 3 месеци го завршивме. Да честитам на министерката за енергетика и минерални суровини Сања Божиновска за одличната работа и очекувам веќе во ноември да имаме отварање на појмите и за 2 до 3 години да е изграден интерконекторот со Грција. Благодарам за ова гостување. Благодарам, беше задоволство.